Evo denes dojdohme da pokažeme zdrav život, kvalitetan život, kako treba da se hranime, što je to što je što ne pravi zdravi i srekni i veseli. I zato, izberi zdravo, diši slobodno. Денес Донка Зелена партија сака да промовира здрав начин на живот преку здрава храна, посебно со пораката дека домашното е здраво. Порачуваме да се купуваат домашни производи кои што се тука, македонски, автентични, пораснати. Против сме генетски модифицирана храна и против сме увезени производи. Со ова сакаме да зајакнеме и домашната економија, посебно зелената економија, затоа што ова е извор на живот на јадници и јадници наши сограѓани. И во духот на еднаквост и еднаквите можности, денеска ќе подготвуваат зелено мени под еднакво мажи и жени кандидати за советници на градските листи на Рим. Треба да дадеме видео, отидо од Аранската маслица.